Ви благодарам, колешке, за излагањето. Јас го поздравувам вашиот став и по однос на родовата еднаквост, но особено сакам да истакнам дека да, биографијата на предложената заменик министер за животна средина има навистина импресивна биографија, и во таа насока искрено се надевам дека во иднина ќе соработуваме во однос на актуелизирањето на сериозните прашања кои што се случуваат во изминативе години со, на пример, Охридското езеро, а уште посвежо, не од, ево, изминатиов месец гледаме што се случува со Преспанското езеро. Да не заборавите дека тоа истовремено и Преспанско-Охридско-Преспанскиот регион е впишан и во УНЕСКО-вата листа на биодиверзитет, на светскиот биодиверзитет, што значи дека ние имаме дополнителна обврска за грижа и кон меѓународните институции. Овој сегмент од областа на животната средина е многу важен за нас. Релевантни акредитирани невладини организации веќе реагираат и веќе нудат соодветни решенија. Навистина треба да се актуелизира тоа прашање и да се постави и на некоја следна седница. И се надевам дека во оваа насока ќе соработуваме, бидејќи станува збор за исклучително ретко природно богатство, кое што, за жал, во Македонија од негрижа пред се, се наоѓа во многу загрозена состојба. Ви благодарам.